Денес ка се ногеме во домот на Снежана Лазарова Луна од Велес, жената која својата креативност ја изразува преку уметноста, жената која неуморно твори создавајќи нови уникатни уметнички дела. Таа исто така ја патентираше и незината техника Луна, која официјално ја аплицираше за да стане иноватор. Снежана, како започна вашата приказна за создавање на ови уметнички дела? Уметничките дела се создаваат сами некако, пробиваат, натегаат, се бунат, барат простор, барат да излезат на виделина и ние, создателите, некако се бориме исто така со тоа чувство за да го препознаеме што тоа во нас се буди и што не тера да направиме нешто и како да го обликуваме тоа нешто. Е, кај мене некако тоа се случи да земе лик на ликовна уметност со тоа што уште од мали нозе, некаде да кажам 7, 8, 9 години, веќе почувствував, како секој друго дете, почувствував да цртам, но уште во таа возраст почнав да цртам нешто многу убаво препознатливо. И како течеше времето, некако се побарував и во поезијата, иако мала. Во поезијата, детска поезија, па детско цртање и детското цртање остана она што затаи некако низ текот на животот. Животот со своите животни приказни ме однесе таму каде што вообичаено секоја жена, секоја девојче, секоја жена сака да го реализира својот живот преку родителство и семејство и така натаму. Но еден убав сончев ден, кога сето тоа ќе го направиме како реализација на она по која сме чезнееле, остануваме се уште да го пробудиме она што е толку многу длабоко некаде во нас сокриено или затаено во текот на дотогашното време. Во еден момент, кога тишината беше толку тивка, толку зборуваше и толку ме наведуваше да погледнам во месечината која постојано беше еден мој предизвик, инспирација, радост, нешто мистериозно. Сето тоа заедно во мене пробуди дека нешто треба да се случува со оној порив во внатрешноста. Тука имаше една филозофија животна каде што секој човек се прашува што е тоа негативното и позитивното во нас што се бори постојано. Тоа е една филозофија која не оптеретува подлабоко во животниот век, длабоко да речеме во зрелите години, кога се прашуваме зошто е тоа така, зошто ние не можеме некои искушенија да ги поминеме или да ги сватиме, зошто се појавуваат како искушенија. Потоа тука е религијата која првенствено во животот, барем во мојот живот, верата во Бога ми е приоритетна заради тоа што јас верувам во Бог и се трудам да бидам верник, колку што можам да успеам да бидам. Оваа филозофија ме наведе на размислата дека и во Библијата се зборува за верата каде што Исус Христос вели имајте толку вера колку барем колку големината на едно синапово зрно и тогаш ќе можете да постигнете многу во животот и ќе бидете многу среќни и исполнети со љубов, со долготрпение, со светлина, со радост. Синаповото зрно ме поведе да размислам како тоа да го вткајам во мојот порив однатре, кој зборуваше дека јас треба да се изразам преку ликовната уметност. Тука се појави семето синапово, и го побарав оризот. Оризот е семе кое е меѓу нас прифатено и како семе кое дава плодоносност, радост, беричет. Тоа ни е познато кога се венчаваме во црквата, нели се префрлаат младоженците со ориз, со жито. Значи носи радост, благодет, плодност, белие, светлина. Семето синапово го одбрав да биде црно, бидејќи го има и кремкасто, но јас го одбрав да биде црно, поведувана од она филозофија која предмалку ја спомнав, дека нивните бои се диаметрално спротивни, црно и бело. Прашањето мое што го
што го споменав пред малку време, прашањето што секој сам себе си го поставува, зошто е ова искушение меѓу темнината и светлината, колку ние можеме да успееме постојано да се задржуваме во светлината и Божјата љубов, токму тука дојде онаа креација, онаа желба во мене да истражувам и да усовршувам нешто што ќе доведе до едно убаво дело. Значи дека употребувајќи го семето од бел орис и црното семе си напово, тука се исполнувам и религиозно, и верски, и филозофски, и животниот повик и создавањето на една уметност. Значи мојата филозофија со изразување преку оваа техника е дека доколку и во животот се однесуваме. Како јас што се однесувам во моите уметнички дела, со употреба на црно и бело, успевам да направам едно дело, хармонично дело, кое оддава слика на радост, на љубов, на израз, на некоја присутност, дали се работи за светлик, дали се работи за пейзаж, стара архитектура, во зависност од она од што во моментот сум импресионирана и се повикувам себе си да се изразам на таа тема. Техниката со која вие се изразувате ја нарековте Луна. Како всушност се роди оваа техника и што представува Луна? Многу ми е мило што ова прашање ми е дадено можност да го објаснам, бидејќи честопати ме прашуваат за тоа. Еве, оваа прилика ќе искористам на вистина да го објаснам тоа од првите моменти. Значи, како дете и како сите други деца, особено женските, си играме со кукли и мислиме дека некој пат во животот ќе бидеме девојки, ќе бидеме мајки, ќе имаме дечиња, но за сето тоа да го реализираме, нели секако ни треба партнер, значи тој некој лик, човек што ќе го љубиме, што ќе создаваме семејство, дом и иднина. А пак, паралелно со тоа, научив дека Луна значи месечина. Сега повикувајќи се на тоа име, а месечината ми беше секој пат некако мистериозна, многу привлечна во ноќта. И ја прифатив, го прифатив Луна името како да сум јас Луна. Месечина, што сјае, што осветлува во ноќта. Значи, на тој начин замислував дека моето семејство, мојот дом, мојот сакан, моите деца, ќе ги осветлувам во онаа темнина што инаку ќе, може би, ќе ги оптеретува. Јас би требало да бидам таа светлина што ќе ги осветлува, што ќе ги храни, што ќе ги возвишува, што ќе ги воспитува и ќе ги води во светлината, во љубовта. Но тука некаде, вака рековме дека јас самата не можам сето тоа да го постигнам и како жена, значи ќе има некој што ќе го сакам. Е сега, детински размислувано, ако Луна е именка од женски род, Лун би требало да биде именка од машки род, односно собствена именка. Затоа, оригинално, Луна, техниката Луна е крстена по таа импресија, меѓутоа оригинално на името меѓу Лун има цртичка и А. Всушност Лун цртичка А е оригиналното препознатливо мое име, кое покасно го дадов на оваа техника, бидејќи сепак е тоа дел од мене, оригиналноста. И кога требаше оваа техника да ја дадам некое свое име, размислував, и велам, па да, името било уште своевремено создадено, само името си ја чекала техниката, исто така, оригинална. И затоа и оваа техника ја именував Луна, но без онаа цртичка. И во моментов, велам дека, во моментов имам силен порив таа цртичка да се врати оригинално во името на, барем во додавката на моето име и презиме, како оригинално Лун А. Но затоа малку подоцна, малку ќе се подразмислам во кој момент тоа ќе го направам, бидејќи сепак имав неколку изложби, имав промоции преку јавните медиуми, гласила, и затоа веќе сум позната како Луна, а тоа правописот ќе го решиме.
Кои се разликите и сличностите на мозаиците и техниката Луна? Техниката Луна спаѓа во правецот на мозаици, бидејќи мозаик е препознатливо, всушност е техника која се изведува со помош на повеќе сегменти. Не сум сигурна дали мозаиците се дообојуваат дополнително или се работат исклучително од природни бои. Тоа не сум запозната, меѓутоа можам со сигурност да кажам за својата техника. Да, оваа техника спаѓа во правецот на мозаиците, меѓутоа волшебството, единствеността или иновацијата, потајно да речам патентирањето, што и не мора да значи да дека мора да се патентира или дека баш е она изворно патент, се состои во усовршувањето, долгогодишното истражување и усовршувањето на технологијата. Техниката е таа, мозаикот се реди едно по едно, така и вака, онака како што во моментот уметникот има потреба внатрешна да се изрази како што сака да прикаже дело од она што сака да го прикаже, нели што го замислил како тема. Меѓутоа, овдека е суштината во технологијата. Тоа е тајната која може би во текот на животот понатаму, зашто и да не и се открие. Па во Македонија познато ми е дека во Македонија пошироко скоро и во светот дека се употребуваат семиња. Да. Се употребуваа мозаикот. Да. Меѓутоа, со семиња само од орис и само од синап, односно од само две семиња, кои ја исполнуваат целата површина и со нив се креира, не се надополнува со ниједен друг материјал, не се дообојува со ниједно нешто, со ниједна боја, така да се останува оригинално. Би сакала, мислам, ми е чест, ми е драго, се радувам дека имам на еден начин допринесено во збогатување на културната национална ризница на нашата држава, заради тоа што веќе спомнавме дека ова не е применето досега, не е видено употребување на само овие две семиња. Снежана Лазарова Луна е самоукуметник, творец на уметнички дела кои ги создава со природни семиња од животодаден кочански орис и библиско семе синапово. Од две крајно спротивни бои успева да создаде хармонизирани и несекојдневни дела со различни мотиви. Техниката Луна е иновативна и оригинална и е единствена на нашите простори, па и пошироко. Истата е доста податна и од културен и уметнички аспект, но и од филозофски и религиозен поглед. Главниот предизвик е старата велешка архитектура, широките сокаци, калдрмата, раскошот на природата и сето тоа што е поврзано со културата и архитектурата на едно време. Авторката со голема љубов и силна инспирација ги отсликува и светите ликови кои не водат, заштитуваат и се присутни во нашето постоење. Сметејќи за себе дека оваа уметност е Божја дарба, Снежана Лазарова Луна со голема љубов и силна инспирација ги отсликува и нивните ликови. Какви мотиви најчесто употребувате во вашите дела? Во почетокот идејата ми беше да се обидам, да ја презентирам велешката стара архитектура. Ми беше тоа нешто многу интересно, бидејќи живеам во стариот дел од градот, каде што има карактеристична архитектура, куќите што се одоколу имаат карактеристична архитектура, и сакав да се обидам најпрвен со нив. И го почнав и го реализирав тоа, да. Е сега, ќе се видат и моето прво дело, а ќе го видим и последното, што значи, пак се враќаме на она, усовршување, истражување и усовршување на технологијата. Ќе се примети еден растеж или едни нови пронајдоци, каде што од само бело и црно веќе постигнати се неколку сиви нијанси, исто така природни, по природен начин, и во тоа е успешноста, во тоа е истражувањето и усовршувањето на технологијата, преку која се доаѓа до израз и техниката. Значи, во почетокот почнав со старата архитектура, потоа како секој уметник што сака да се обиде во повеќе области, се прашува дали тоа јас можам да се изразам и преку пейсажи, дали ќе можам да доловам небо, вода, карпа, тло. Се обидов и на моја голема радост
фала му и слава му на Господ, успеав. Првото дело што беше во Пејса, тоа беше клисурата на реката Бабуна Пешти. И иако после толку време, после 5-6 години, јас навистина се гордеам со тоа дело и многу ми е драго. Потоа предов во изразување, да кажеме, некои по-значајни и препознатливи моменти или средини за нашата држава. Направено е калето во Скопје, која е препознатлива Македонија по калето. Сега, кога ќе се покаже нели, на интернет или било каде да се види, се знае дека е тоа калето во Скопје. Камениот мост, исто така, знаеме дека Камениот мост е во Скопје, во Република Македонија и никаде на друго место. Следува потоа да се изразувам во, кажавме, стара архитектура, пейсажи, ликови и потоа веќе, како што тоа обично се случува, јас не сум школувана, образован уметник, јас сум само ум. Тоа значи дека ова ми е Божја дарба, фала му и слава му на Господ, што ми даде и ми овозможи на овој начин да го славам Господ. Сите имаме своји начини да го славиме, јас на овој начин го славам и се обидов да ги создавам ликовите, светиите ликови. Светите ликови. Значи, ликовите на светиите. И имам изработено повеќе. Пресвета Богородица, Свети Ѓорѓија Победоносец, Свети Никола, Света Марија Магдалена, која е моја заштитничка и водителка, утешителка. Да, во повеќе представи е Мајката Божја, последното оплакување во две представи е прикажана, последното оплакување на Мајката Божја, значи е доловен моментот кога Исус Христос е распнат и втората представа е кога е веќе симнат и она е расплакана над него. Во тек е изработка на Света Богородица Трирачица. Та е ова. Во многу поголем формат и во најголем формат е во тек изработка на Тајната вечера. Тоа е формат од 1,20 на 78 сантима. Е во од 8 елементи, кои подоцна треба да се монтираат, да се доработат и така натаму. И да кажам дека создавањето на ликовите на светиите, или особено Тајната вечера, мене ми требаше доволно премногу време, да си дозволам себе си да се зафатам за представа на тие ликови, заради тоа што јас лично чувствувам и секој уметник чинам дека чувствува, не се ослободува и не си зема за право да тоа го работи во секој момент од животот. Значи тоа созрева моментот, созрева душата, созрева духовноста и созрева мудроста и дарот во рацете на уметникот. Да ни кажете нешто повеќе за процесот на изработка на вашите уметнички дела. Кога јас веќе почнувам да работам, целата подготовка на подлогата е завршена, која трае поприлично време, во зависност што сакам да изразам и во зависност на дарот во раката во моментот. Што поинако ја викаме муза. Тоа е тоа. Значи, најпрво треба скицата да ја изработам, да ја исценчам, да ја дотерам во форма, во фотографска форма. Сега не мора да е толку многу во детали, бидејќи јас немам фотографско паметење и морам да имам пред мене слика од она што сакам да го представам. Ова го зборувам особено кога се работи за пейсажи или кога се работи за светите ликови. Сакам да ги задржам сите детали според кои се препознатливи тие ликови, иначе не би биле тоа. Значи сега во почеток изработувам скицата, ја исценчувам, ја дообработувам. Тука некаде е и тајната на технологијата и техниката. Ќе ве замолам, односно ќе си земам јас за право да не ги кажувам деталите. Оти сепак тоа е моје нешто моја што очекувам во иднина дека во
би дошла некоја прилика, сигурно, кога јас ова ќе го пренесам на помладите, на заинтересираните. Значи, ова не е нешто клуч, па да го заклучиме и тоа е само моје. Не, јас сакам тоа да може по широките маси или младите луѓе да го применат, да се изразат на свој начин во некоја друга тема, но сега за сега ќе биде вака. Значи, доаѓаме до моментот кога скицата, односно подлогата, е конечно припремена фотографски, во фотографска форма веќе, и потоа почнувам да работам. Тоа беше во почетокот. Сега веќе не ми е толку потребно да биде со толку голема прецизност подлогата припремена. Ми требаат само главните црти, да речеме, и сенчањето, во секој случај. Потоа и во моментот на работата, тогаш е најголемиот дел на креирањето. Бидејќи ќе го погледнете, може да ја погледнете и подлогата, па ќе речеме дека уф, па ова е толку многу лесно. Меѓутоа, работиме со семиња. Ова семе има некоја своја форма. Затоа и е создадена оваа техника. Ако ја погледнеме оваа форма одблизу, ќе кажеме и ќе приметиме дека ова зрно ориз, а оризите ги имало во Кочани, ми го кажа тоа од институтот, дека ги имало многу повеќе врсти. Затоа јас овој сум си го одбрала заради тоа што имало одредена форма. Значи, има од едната страна полукружна форма, од другата страна има закосена форма, значи имаме едно врвче понапред и едно закосено. Тука има едно неприметливо многу, едно мало полукругче. Од едната страна, овој ориз, оваа врста на ориз, има како бела цртичка, што не е препознатливо за другите. Исто така, формата на овој ориз е малку посплескана, бидејќи ги има потопчести, пократки, и тие не се погодни, барем за оваа техника. Оно може, нели, вкусен оризот, може да и нешто друго може да се изработи, освен храна. Меѓутоа, токму за оваа техника не е погодно друга врста, туку токму оваа. Леснотијата на ова зрно е многу полесно од другите зрна. И затоа, формата, тежината и онаа карактеристика што ја носи во себе, ми дозволува да можам, значи, оваа форма, оваа форма на оривчето, со другата форма се вклопува, мозаик, се вклопува и може веќе да се создава. Како контраст на белиот ориз, оди црното, синапот. Синапот е исто така одразна верба, кажавме во старт дека Исус Христос што кажа за синапот, и јас верувам и порачувам малку само да имаме верба во Бога, во Создателот, дека се што добиваме во рацете, во умот, во околината, сето тоа го добиваме по Негова промисла и по Негова волја и со Негова помош. Синапот, ова е тој синап црн, толку е мало зрното, како што кажавме, но од него ќе израсне едно големо растение, збунесто, зелено, раскошно, каде што и птиците ќе слетаат да пронајдат спокој, гнезда ќе свијат, каде што патникот ќе патува по жештината и во неговата лад ќе се олади и ќе се освежи. Тоа е синапот од Бога создаден, округла форма, и компонирајќи ги белиот ориз и црниот синап, доаѓаме до израз на она што го замислуваме. Во изработката на делата се трудам, тоа и ми беше замисла. Има некои други техники каде што има празен простор. Јас се трудам сето ова да целата површина биде покриена, да нема празни простори. Сега семето е семе, нели, не е материјал па да го сечнеме со ножичка. Има празни простори, но се надополнуваат до максимална можност. Потоа се за да може делото да има вечност, долготрајност, бидејќи е нова техниката. Ние не можеме сега да кажеме дека ова дело ќе биде трајно 100 години. Значи, некој после 100 години тоа би го кажал. Меѓутоа, испитувањата и досега е кажано дека ќе бидат долготрајни, барем 20 години, барем. А натака и
ни јас не можам да кажам, дека семињата, кога ќе ги изработам, ги препрскувам со, ги премачкувам со специјален премаз кој служи за заштита на семето од завод на времето, најпрвен, потоа од влага, од мувлосување, од мушичавење и во секој случај на задржување на бојата. Тоа беше до едно известно време сега брзо. Уште малку имам напредок во тој поглед. Сега веќе делата ги заштитувам во смисла на трајност, па ги ставам на подлога на медијапан, кој исто така е заштитник од влага, додатен заштитник од влагата. И со уште еден, уште поспецифичен премаз има, и накнадно делото се става во паспарту и во стакло и во рамка. Рамката се бира спрема мојот вкус, моите потреби или вкусот на домаќинот на некој дом каде што овие дела ќе бидат внесени. Јас имам веќе дела изработени вака како што ги кажуваме, што може и камерата да ги забележи. Колку време ви е потребно за целосна изработка на едно дело? За изработка на едно дело, колку време треба е зависи од она што сакам да го изразам. Може да биде многу повеќе, може да биде и пократко во зависност од форматот и од темата. Светите ликови ги изработував во формат од А3. Имам другите се представени, на пример старата архитектура, препознатливите објекти во државата на А4, но сега преидувам на една поголем, на еден поголем формат, каде што многу поубаво се изразува, деталите повеќе се доловуваат и затоа сакам да работам на поголем формат. Тоа е многу макотрпно и бара многу време, бидејќи таа површина од еден квадрат да се изработи зрно по зрно, а работен материјал ми е оризот и синапот, помагала ми се чачкалиците, значи сите овие дела јас ги изработувам зрно по зрно. Секое едно зрнце е барем два пати допрано за да дојде таму каде што му е вистинското место и затоа оваа техника не дозволува грешење. Ако се стави на едно место, тоа е неговото место. Не може повеќе да се одлепува, да се преместува и затоа кога креирам, кога работам, знам да се задржам и по сати и да заборавам дека поминале 3-4 сати, 7-8, па ќе ги видиме и соли кафиња, едно друго неиспиено, донесено неиспиено. Ама кога креацијата навира во умот, мора тогаш да се изработи, бидејќи, како што реков, ако семето, зрното, тогаш не го добие своето вистинско место, и го испуштам тој момент, покасно може би новата креација ќе отиде малку во поинаков тек и нема да го реализирам по тоа што чезнеам во моментот. Работам со две чачкалици и затоа за создавање на едно дело е потребно, почнувајќи од создавањето на скицата, усовршувањето, дотерувањето на подлогата до момент кога треба да почнам да креирам со семето и времето на кое се задржувам за создавањето со семето може да помине, значи најмалку минимално до сега што сум употребила време е 10 дена, ама тоа беше еден мал формат од 17 од 22 сантима на 15. Значи тој формат е А5-ка. А инаку најдолг временски период досега што сум работела употребувам за изразување на светите ликови, тоа е формат од А3 и се работи околу 2 месеци. Тајната вечера во оној формат во кој јас го работам сега 120 сантима на 78 го работам веќе 9 месеци. Но затоа, јас мислам дека досега не изеќе ја изработев комплетно, но затоа во меѓувреме се случува
гостувања, се случуваа изложби, се случуваа одмор, нели, секако ми треба и одмор од работата. И затоа и тајната вечера не е довршена досега, но и тоа што ја порача, исто така не ја брза. И јас имам едно слободно време да создадам во меѓувреме нови дела, други дела. А тајната вечера си се создава онака како што Господ посакува да се создава и ќе се создаде во време кога треба да биде создадена. Првото ваше представување беше во рамки на групна изложба на Иноватор во 2012 година. Да ми кажете нешто повеќе за таа изложба. Токму така некаде околу, мислам дека тоа беше 5-6 ноември 2012 година во ликовниот салон се случи таа изложба. Иновации имаше автори други кои своите иновации ги приложија на изложбата. И јас земав учество, исто така на ѕидовите беа покриени со моите дела, кои тогаш сепак беа помалу бројни, нели? И не беа така усовршени како сега. Тоа беше пред 6 години, пред 4 години. Ми беше драго тога што имаше гости повикани, не само поканети, повикани и одговорни за да го видат и оценат ова. Беше тука професорот Владко од машинскиот факултет, беше доктор професор Шоптрајанов, чинам дека му беше името, представници од бизнисфелата, представници од здруженија на соработка меѓу македонскиот народ и евреите. И такви слични здруженија и видни гости кои на вистина дојдоа, покажаа голем интерес, покажаа, изразија високи оценки, со што сум задоволна во секој случај. И од тука тргна на новиот порив, новиот мој повик и чекорењето по еден нов пат за мојата иднина. И затоа велам дека ова е она патот по кој треба секој човек да си го исчекори своето. И моје мото е: создади свој пат, изоди го својот пат, создади своји дела, остави спомени, изоди го патот на вечност. Тоа е патот на вечност. Вие досега имате остварено 4 самостојни изложби. Овие изложби беа посветени на Света Марија Магдалена, исто така и на Кочорацин, денови на Кочанскиот Орис и исто така имавте изложба која ја посветивте на Свети Ѓорѓија Поведоносец. Да ми кажете нешто повеќе за овие изложби. Втората изложба, односно да крстиме дека таа е всушност првата самостојна, бидејќи онаа што досега ја кажувавме беше во рамките на иноватори, каде што беа првите чекори, првите настани, а првата самостојна изложба се случи многу набрзо, тоа беше после 4-5 дена после ова изложба и се беше изложено во библиотеката. И беше изложбата поставена по повод збратимување на градови. Мислам дека тогаш беше Зеница збратимување и во градот беа присутни почестени гости, странски делегации, амбасадори, мислам. По повод 9 ноември имаше свечена седница нашиот совет и беа доделувани тие свечени признанија и тука некаде, по повод тоа, беше и поставена оваа изложба која ја посветив на Света Марија Магдалена. Света Марија Магдалена е светиот лик, мојата заштитничка, водилка, утешителка. На неа е посветено целото моје творештво, фала му и слава му на Господ, бидејќи преку една неизина порака, може би тоа чудно вака изгледа, јас ќе го кажам тоа јавно, она внатрешното во мене што се пробуди ми даде една насока дека токму Марија, Света Марија Магдалена е таја која ме наведе, ме побуди и ме поддржува постојано во оваа работа да ја изразувам, бидејќи е Божји дар. Оваа изложба што се случи по повод 9 ноември, избратимувањето со градот Зеница,
Нивната делегација при моментот на разгледување на изложбата, градоначалникот изрази едно прилично интересен впечаток. Беше зачуден од материјалот од што се изведуваат овие дела. Се запознавме лично, ми честиташе и веднаш добив една преубава покана изложбата да се пренесе во нивната општина. Да, сигурно, се сложив со тоа. Очекував во една соработка меѓу нашата општина и нивната и да се реализира таа изложба. Но се случи едно политичко превривање во тоа време во Босна и таа посета се некако исчезна. Дали се одложи, дали што се случи, не е ни битно. Многу ми е позначајно што впечатокот на таа делегација беше и поканата, отколку дали се реализирала или не се реализирала, значи имало некои околности што тоа така се случило. Следна изложба се случи на 2 ноември или декември, да, 2 декември, во манастирот Свети Ѓорѓија Победоносец во Валандово. Јас имам изработено дело Свети Ѓорѓија Победоносец и тоа беше ете така носител на таа изложба. Беа изложени поголем дел од моите дела во манастирот и беше збогатено, таа програма беше збогатена всушност караван на уметници, каде имаше и рецитали, настапи на познати сценски лица. Беа тука Живко Поповски Цветин, беше Мите Грозданов. Следната изложба се случи многу брзо потоа, се случи на 17 декември 2014 година во ликовниот салон во Велес. Тука беше едно убаво представување, на вистина убаво представување, веќе 2 години работам, творам, се усовршувам, техниката ја усовршувам и беше преубава изложба. Сите 4 зидови од храмот на уметноста беа покриени со моите дела. Имаше доволно, предоволно гости. Беше посетено, а изложбата, за изложбата, за техниката, за технологијата, за моето творештво и мојот лик зборуваа најголемиот хуманитарец Живко Поповски Цветин. Зборуваше председателот на Сојузот на Сдруженијата на пензионери на Република Македонија, господинот Аргировски. Имаше представник од нашето, од Собранијето на Обштина Велас. Беше гостинка Серафина Фантаузо и господинот Горан, кој представи стихови од Кочо Рацин, а инаку е познат поет. Сето тоа беше вистински настан, преубаво доживување за мене како автор, за гостите исто така. Беше прилично приметена таа изложба. Изложбата имаше околу 30 дела. Оваа изложба беше отворена и изложувана токму во тој период кој што се совпаѓа со роденденот на нашиот великан Кочо Рацин и истата беше посветена на неговиот лик заради тоа што се совпадна со 75 години од објавувањето, од првото објавување на неговата стихозбирка Бели мугри. Многу сум радосна и задоволна што на овој начин лично јас во името на целиот наш народ и нашите сограѓани, кажуваме едно големо благодарам на нашиот сограѓанин Кочо Рацин. Во оваа прилика, исто така, сакам да се заблагодарам и за поддршката од страна на Обштина и на бизнис фелата во град Велес. За оваа изложба, во овој момент, би сакала да изразам искрена благодарност за поддршката од Обштина Велес. Следен настан беше изложбата во меѓународната манифестација Денови на Кочанскиот Орис, што се случи на 18 септември 2015 година, каде што во рамките на таа меѓународна манифестација, која трае околу 15-тина дена, со отворањето на мојата изложба «Будење од натрешноста», свечено се отвори таа меѓународна манифестација. Морам да признам дека од таа изложба и од тој настан
носам посебно драги и посебно впечатливи доживувања, бидејќи како техникава да требало да се роди таму. Или јас сум требала да се родам таму, нешто така би требало во тој концепт, но еве, јас сум тука од Велесот, градот на културата, од градот на Рацин, на која сум посебно задоволна што имам потекло од Велес. Кои се вашите планови за идни изложби и исто така и проекти? Оваа година во план е да има самостојна изложба во рамките на Битфест, но значи се е тоа во план. Она што сега ќе го кажам, се е во план да се реализира, но луѓе сме нели не знаеме утре што може да ни се деси. Затоа планираме, значи тоа е планирано. Планирано е самостојни изложби во неколку општини во близина, значи во општина Чашка, општина Градско. Треба да се дефинираат датумите. Потоа е планирано самостојна изложба во Крушево. Крушево е етноград на културата, која чинам дека би продолжила изложбата и како гостин на 10 дена Крушевска република. Реков, по неколку во годината, така да очекувам дека во сите општини ќе биде пренесена изложбата, а во меѓувреме, течејќи времето, ќе се создаваат и нови дела. Сега, нови идеи што сми се, почнав да правам серијали. Еден серијал сега што тече, тој ми даде всушност мене идеја, тоа е серијал Жетвари. Вториот серијал, исто и тој е во тек, серијалот на тишината, а за понатака и за воиднина веќе не знам, моите години се овие што се, не сум јас 20 години и по логика да очекувам дека ќе живеам уште долго, па дека сето тоа ќе го изреализирам. Што ќе биде од Господ дадено во рацете, тоа рацете ќе создадат воиднина и ми е многу драго и многу битно, повторно да кажам, да го завршам ова дело на Пресвета Богородица Трирачица и Тајната вечера. Потоа, натаму има интересенти од цркви, од физички лица, има порачки, тие ќе треба да ги завршам и така да не барам премногу и да не очекувам премногу. Еден уметник кога го создава делото не размислува поинаку за продавање. Вие создавате интересни уметнички дела. Дали истите имаат продажен карактер? Овие дела ќе ги споредам со чедото што мајката го очекува. Значи, како млада жена, секоја очекува рожба и го се раѓа бебето и го чува и го одгледува. И она вели, јас имам син или јас имам ќерка. Има чедо. А не вика, јас имам доктор, јас имам инженер или јас имам астронаут. Така и ние уметниците најчесто размислуваме. Јас имам порив, желба и потреба, внатрешно будење, да се изразам преку овој мотив. Имам јас една визија во главата и незе ќе ја пренесам како ликовно, како уметничко дело. Потоа дури, некој пат, откако се ќе се заврши, откако последното зрно ќе се стави на делото и ќе кажеме, е да, сега е готово, и ќе се насмееме, и тогаш уживаме во оние 24 или 48 часови на радост, задоволство, одмор, во одушевување од делото. И сега, понатаму, како му е одреден патот од Бога на тоа дело, така и ќе се движи. Доколку некој е заинтересиран да го купи, тогаш размислуваме за цена. А во моментот на создавањето, размислуваме само на создавањето. Покри тоа што оваа техника е национално богатство, исто така и семејно богатство. Дали ова вие сега што го работите има на кого да го оставите во иднина и да ја продолжи традицијата на семејството? Да, има на кого да го оставам, дал Господ. Внучињата се тука, иако можам да кажам дека моите синови, ниту знаете, не изразија некоја желба. Во одушевување на делата, да. Меѓутоа, да сакаат да го работат ова, не гледам некоје во одушевување. И дури тие самите велат, уф, како ова го работиш, како имаш трпение и сето тоа, но за тоа не треба само трпение, туку треба и креативност.
Е, сега зборуваме за наследниците. Моментално, овие години, гледам појавување на желба на внучињата. Едното е 4 годинки, другото е 7,5, така, и ги гледам дека цело време се врткаат околу мене, прашуваат кое каде е, како е, па ми ги взимаат чачкалиците, оти ова ми е менеалатот со кој работам, ги взимаат и така почнуваат, не знаат како се јадат, тоа треба, и само ги буцкаат наваки, надаки, ај кажи ми, ај кажи ми. И сега јас работам со лепак и јас не можам уште толку мали да им покажувам тоа, бидејќи ниту едни пари, ниту едно богатство не може да им купи детство на децата. А ова ќе го научат. Ако имаат желба, желбата ќе им остане и кога тогаш ќе го научат, кога ќе им дојде време. Но се гледа дека им се буди желбата. Чинам дека тие внучиња ќе работат нешто од ова, ќе прифатат. Дали ќе бидат уметници, дали ќе го работат тоа комерцијално, веќе и не е битно. Битно е она што го спомнавте, интересот. Вие покри тоа што ја збогативте националната културна ризница на Република Македонија, ја збогативте и нашата емисија Минато, сегашност и днина. Минатото го видовме во веќе создадените дела и неколкуте изложби. Сегашноста ја видовме во вашите дланки во моментов, а еднината останува да ја видиме преку нови дела, нови изложби. Ви посакувам да имате многу здравје и секако многу успеси. А вам, почитувани гледачи, ви закажувам повторно средба после 7 дена.